Џафери, почитуван колега Иванов, и јас и вие доаѓаме од Источна Македонија и многу добро знаеме дека оваа дебата е само, како што кажавте, димна завеса за да ја оттргне и јавноста и сите нас овде, а и медиумите, од сѐ она што се случува деновиве, како што кажав и во претходните реплики, со светлосна брзина. Значи, разрешувањето на господинот Марко Зврлевски нема никаква врска со законот и нема никаква врска со неговото професионално, односно, како што велат тие, непрофесионално работење. Јас би апелирала сега, во моментот забележувам дека не е тука претставникот на владата и сметам дека треба колега Џафери да го повикате и да биде присутен овде. Она што треба да јавноста да не разговара и да не дебатира се многу важните проблеми кои што СДС, односно Зоран Заев, за да опстане на власт, прави нерационални компромиси. Таков е и оној закон кој што дојде во собраниска процедура, законот за јазици, така е наречен законот за јазици, дури не знам и зошто е така наречен. Законот е со далекусежни последици по унитарноста. Стануваме дефинитивно бинационална држава. Арогантно се отфрла барањето за дебата со нас и од страна на парламентарното мнозинство, но и од оние ретки интелектуалци кои што предупредуваат, а секако и од граѓаните. Не сакаат дебата, затоа што, почитувани колеги и почитуван колега Иванов, ќе паднат маските, ќе се демаскираат и ќе се покаже она сурова математика на коалицијата на која единствено им е важен опстанокот на власт и ништо друго. Не се важни граѓаните на Република Македонија. Не е важна нашата Источна Македонија, која што дефинитивно се изјасни против двојазичноста. Дефинитивно се изјаснува против мигрантите, односно против згрижување на мигранти во Источна Македонија.